се инволвираме во видеа во Стренчо ги правиме и да се инволвира. Ајде веќе си оглам видеа на чуч немам кој што правам. Ајде се што ќе направиш? Да си оглам тоа? Вака ќе направиме. Сите твои видеа, и твоето, башка твоето, башка мојто. Ја едно видео имам. Една вежба, ќе речиш чуч, што еви толку долго сери, толку долго сери, толку долго дроп се. Ништо не кажувам, само ќе направам брат. Ќе напишеш. Абе, дей фокус не си пристал. Дей фокус не си пристал. Аз? Направо да отиш. Yeah.